На кратко исто, што очекувате? Да. Па очекуваме седницата на Советот на град Скопје, каде што ќе бидат поставени советнички прашања. Очекуваме да има некаков епилог позитивен за нас, бидејќи сме 100% во право, чесно заработени средства, да ни бидат исплатени и да продолжиме да работиме, да го сервисираме сообраќајно градов Скопје. Исто така и поканети сме да учествуваме на седница на Управен одбор на јавното сообраќајно претпријатие, каде што ќе имаме најверојатно можност директно да поставиме прашање до директорот на јавното сообраќајно претпријатие зошто не ни се плаќа по договорот и зошто се дозволи да се наталожи толку од скоро 2 милиона евра. Така да, со оглед на тоа и дека ги повикавме и другите институции, како институцијата премиер на државата и претседател, да се вклучат и да помогнат некако во ситуацијава. Бидејќи неправедно сме доведени во состојба да застанеме, да блокираме и да правиме штета и хаос во сообраќајот на територија на град Скопје. Не по наша вина, повторно потенцирам. Ви благодарам.